едно барање од СЧП, една пресуда од Европскиот суд за човекови права во Страсбур, оваа нова влада, предводена од Кирил Петков, да имплементира. Не мора повеќе. Да видиме добра волја. Едно барање. Така што само на тој начин ние можеме да си ги потврдиме душица нашите позиции и да оштитиме она што е наше. Во спротивно, ние цело време ќе бидеме предмет на подкусурување. Еве, гледате, имаме едно интервју дадено во Бугарија од Петков, другиот ден го слушаме Маричич од дека нема проблем, се откажуваме, ние не бараме ништо, готово. Тоа е само рушење на преговарачките позиции и дополнително ситнење на субстанцата на македонскиот народ. Тоа е суштината. Ако ние ваква авантуристичка меѓународна политика водиме и вакви преговори водиме, тогаш навистина загрозена екзистенцијата, обстанокот на македонскиот народ на Балкан. Затоа што овој човек, па, ако едниот ги повлекува барањата, другиот излегува нема ние што да бараме во Бугарија, тие се платени од македонскиот народ. Во чие име тие тоа го зборуваат?